На денешен ден, 6 март. Во 1900 година умре германскиот инженер Готлиб Вилхелм Даимлер, кој во 1883 година го конструира првиот автомобилски мотор на бензин. Овој мотор им овозможи на возилата да постигнат брзина од 18 километри на час. Во 1890 година ја основа компанијата Daimler Motoren Gesellschaft, која 26 години по неговата смрт се обедини со фабриката на Карло Бенц во компанијата под името Daimler-Benz, производител на престижните автомобили Мерцедес. Во 1937 година родена е Валентина Владимирова Терешкова, советски космонаут, прва жена која летна во Вселената со вселенскиот брод Восток 6 и од 16 до 19 јуни 1963 година ја обиколи Земјата 48 пати, поминувајќи 1 960 000 километри. Во 1973 година во Данби умре Перл Бак, прочуена американска писателка. Светска слава стекна со своите романи за животот на кинескиот народ. Добитник е на Пулицеровата награда во 1931 година и на Нобеловата награда за литература во 1938 година. Во 1978 година почна емитувањето на втората програма на Телевизија Скопје. Во 1996 година Собранието на Република Македонија за нов претседател по оставката на Стојан Андов на Собранието на Република Македонија го избра Тито Петковски. Во 1997 година, најголемата штедилница во Република Македонија, ТАТ, со седиште во Битола, е ставена под принудна управа на Народната банка на Македонија и почна аферата ТАТ. Во 2005 година умре американскиот научник Ханс Бате, добитник на Нобеловата награда за физика во 1967 година и еден од творците на атомската бомба.